Синоќа во 23 часот во секторот за внатрешни работи Скопје е пријавено дека на обиколница на град Скопје, помеѓу надвозник Визбегово и Клучка Мирковци, 76-годишниот Б.Б. од Косово, управувајќи товарно возило влекач МАН со полуприколка со косовски национални ознаки, изгубил контрола над возилото и со него преминал преку металната ограда во спротивната насока на автопатот, при што се судрил со патничко возило БМВ со скопски регистарски ознаки, управувано од 51-годишниот Р.В. од Скопје. Од сударот настанал пожар во двете возила, од кои патничкото возило и кабината на влекачот целосно изгореле. Пожарот бил изгаснат од екипа на Бригадата за противпожарна заштита Скопје. Од добиените повреди на местото на несреќата починал возачот Р.В. и сопатниците од неговото возило, 20-годишниот А.В. и 20-годишниот П.М. од Скопје и уште едно лице чиј идентитет засега е непознат. Лекарот итна медицинска помош констатирал смрт, а по наредба на јавен обвинител телата се предадени за обдукција. Исто така, по наредба на јавен обвинител, возачот Б.Б. е лишен од слобода и задржан во полициска станица. По целосно расчистување и документирање на случајот ќе биде поднесена соодветна пријава.